Една од најпознатите традиционални манифестации, Звегорската сурова, е во полн тек на подготовки, изјави овогодишниот кум. Подготовките за Звегорската сурова ги почнавме, сега сме на почетокот. Водиме да видиме некој спонзор, да најдеме нешто, да собереме некои финансии за да можеме да спремаме за суроваскари. И годинава сурова ќе биде недоврзување на традицијата која значи. Традиционално се одбива сурова, се маскираат луѓе. Целта е за да невестата да не се открие таму на крајот и тоа е. И да ги истераат лошите духови од селото. Исто како и до сега, новиот кум ќе биде избран на вековниот начин. Кумството од година во година се пренесува со делење на погача и на кој му се падне паричката, наредната година тој ќе биде кум. Така, кои се обврските на кумот? Обврските на кумот се да спрема суровата таму, да организира вечера, да организира кој луѓето кога дојде да биде се организирано. И на сабајле организација за тргнување на суровскарите по селото. Суроварската традиција е вековна на овие простори, но најблиску до нејзината изворна форма таа се почитува во Делчевски Звегор.